Од Куманово се селиме во Штип со најновите информации од терен. Ја вклучуваме Викторија Јованова. Вики, како тече гласањето таму? Така, Весна, мирно и без инциденти тече гласањето во Брегалничкиот регион. До 15 часот, според Државната изборна комисија, во Штип гласале 35 одсто. Најголем рекордер во излезноста е малата рурална општина Карбинци, каде што има 49 одсто. Телма беше токму во малата рурална општина Карбинци, и тоа во селото Радење, каде што заеднички живеат Македонци и Јуруци. Тие велат дека имаат одличен соживот, мирен и тивко живеат, а од новата локална власт побараа подобра патна инфраструктура. Па еве да видиме како денеска се гласаше во малата рурална општина Карбинци. На почетокот, при стартување на уредите за биометриска идентификација на гласачите, на некои избирачки места имаше мали технички проблеми, меѓутоа сето тоа беше средено во кратко време. Имаме лице за IT поддршка присутно овде во Општинската изборна комисија и со негова помош тие мали пречки беа отстранети. Сега веќе тече се нормално и без пречки. Нашиот список брои 25 гласачи само, до сега има поминато над 10. Проблеми со апаратурата немаме никакви, имаме добра комуникација со Општинска изборна комисија. Што очекувате од новата локална власт овде во општина Карбинци? Па кои се најдобри, тие нека победат. Патишта да прават и што треба се да прават. Уште ли со тоа ќе се занимаваме, со водоводи и канализација? Ќе видиме нешто ново. Телма и претходно информираше дека во раните утрински часови одредени избирачки одбори има проблеми со апаратот за отпечатоци од прсти. Меѓутоа, како што велат претседателите на општинските изборни комисии, тие веднаш се средуваа со помош на информатички инженери. На пример, во Кочани 38 минути имаше застој на едно избирачко место, пошто гласањето продолжи, а имаше и револт кај граѓаните, па да ги видиме изјавите од Кочани. Утринава почетокот на гласањето го започнавме малку со закаснување од 38 минути, поради технички проблеми околу принтерот. Меѓутоа, со интервенција на Општинската изборна комисија успеавме да се усогласиме и веќе сме у нормала и си тече убаво гласањето, без застој. И двајцата нема ни со отисок. Каква е оваа полиција, каква е оваа изборна постапка, не знам. И фактички не гласавте, така? Гласавме со УВ ламба. Што очекувате од избориве? Да бидат фер и демократски. Граѓаните од Брегалничкиот регион бираат меѓу 33 кандидати за градоначалници и 58 советнички листи на 368 избирачки места. Од СВР Штип за Телма информираа дека досега немаат регистрирано инциденти на гласачките места. Весна?